од името на граѓаните на Ден је градоначалник, ноќ е шверцер. Првиот човек на пограничната струмичка општина Ново Село, Боро Стојчев, синоќа е приведен со потесното семејство, додека со две возила превезувале близу 1600 штеки цигари. Според полицијата, возилото со најголемиот дел од цигарите го возел лично градоначалникот. Запрени се две моторни возила натоварени со картонски кутии со цигари. Во едното возило имало 29 кутии со по 50 штеки и една кутија со 49 штеки цигари, а било управувано од страна на БС, 54 годишен, со сопатник ЈС, 49 годишна, од село Ново Коњарево. Во другото возило, управувано од ГС, 24 годишен, со совозач СВ, 26 годишен, од село Ново Коњарево, биле натоварени 35 штеки цигари. При превземање на мерки во обид за бегство на второто возило, од страна на полициски службеници биле испукани два предупредувачки куршуми. Инцидентот се случувал далеку од очите на јавноста, во селото Бадилен, каде по последниот попис од 2002 година имало само тројца жители. Овој е патот кој што води од селото Ново Коњарево кон напуштеното село Бадилен. Патот е колски и не е означен со сообраќајни знаци. Тука синоќа се одвивала полициската акција во која што е приведен градоначалникот на општина Ново Село. Селото Ново Коњарево и Бадилен се оддалечени околу 1 до 2 километри од бугарската граница. Во Ново Село утрово беше тивко. Дел од граѓаните неинформирани, некои во неверување, но имаше и такви кои побараа законите да важат за сите. Да слушаме дека ли се сите у затворе. Тоа слушаме, сите у затвор. Разбираш ли? Тоа нема криење. Вистината од народот не треба да се крие. Не, ништо не сум разбрал, превидејќи сега слушам од колегите, ми кажуваат дека така се десило нешто. Сабајле слушнах син што ми кажа, колку стварно, колку не стварно, не знам. А за шо е човекот, не знам да ти кажам. Не е убаво. Приведените се задржани во полициска станица. За сега нема одлука за притвор. Денеска е обичен работен ден во општина Ново Село, само што наместо во својата канцеларија, градоначалникот е во полициска станица. Но вработените во општината денеска не сакаа да го коментираат настанот во кој што тој е вклучен. Осомничениот градоначалник на Ново Село Боро Стојчев на функцијата е нецела година. Дојде од приватниот сектор и ветуваше запирање на миграцијата и подобра економија за општината.